Македонската народна песна во изминатите векови ги регистрирала сите поважни моменти од животот на македонскиот народ. Покрај митолошките и религиозните представи, семејните, трудовите, социјалните, љубовните и другите односи, ги опеала уште и годините на робство, отпорот против разните окупатори, борбените подвизи, било тие да се индивидуални или групни, стихини или организирани. Сето она што оставало впечаток кај народот, нашло свој одраз и во народното творештво. Ни за личности која станува збор сега за отпорот кон османлискиот поробувач, во народните песни се опеани и активниот отпор, но и пасивниот отпор. Значи, ни за личности кои што се истакнале во одбрана на христијанската вера, поради оние притисоци за промена на верата, за исламизација и така натаму, станале во споменот на народот низ преданијата и легендите. Такви се Злата Меглинска, такви се Спасе Радовишки, Ѓорѓи Кратовски и други светители, кои што подоцна пак биле пример за одбрана и на верата, но и на народноста и на националната припадност. Со доаѓањето на турците се создале два културни идентитета. Тоа можеме да го согледаме преку архитектурата, преку песните, преку носијата, преку диалектите, преку материјалната, духовната култура, преку општествената култура, може да се согледаат тие два културни идентитета. Тие два културни идентитета се провлекувале се до Втората светска војна, односно до растурањето на етничките групи и етничките предели кои биле во Македонија. Во однос на периодите или периодизацијата на песните, можеме да забележиме неколку периоди. И тоа, првите песни кои се создале за македонските револуционери, тоа биле песните кои биле за војводите. Една од најстарите песни, односно една од најпрочуените песни била во Источна Македонија, песната за дедо Илјо Малешевски. Песната за дедо Илјо Малешевски има свој карактер заради тоа што таа содржи епика, односно во незиниот карактер, во незината мелодиска линија има епичност заради тоа што таа е поставена на многу постарите културни слоеви, односно на многу постарите културни феномени кои биле за Марко Крале или за некои од постаробалканските, односно војводи, односно ликови кои биле во претходниот период. Помеѓу ајдучките и револуционерните песни стојат песните од периодот пред создавањето на ВМРО, периодот кога соседните народи се ослободиле од робството на Отоманската империја. По Берлинскиот конгрес, чии одлуки Македонија ја оставиле во составот на Отоманската империја, во Македонија брзо станала популарна песната во која се проколнува Европа. Револуционерната песна ги опева, за разлика од ајдучката песна, опева еден револуционерен, организиран отпор кон поробувачот. Едно квалитетно повисоко ниво на револуционерна борба. Опеани се подготовките за Илинденското востание. Опеани се неколку афери, како што се Валандовската, ракетничката афера, Виничката афера. Сите тие провали оставиле впечаток меѓу народот, бидејќи после нив следеле апсења. Опеан е, да речеме, прв во таа фаланга на само жртва Дончо Штипјанчето, кој што иако бил фатен 1895 година, кога пренесувал бомби во вреќите со ориз за организацијата, бил откриен фатен, меѓутоа ништо не признал и никого не подкажал. Ѓорче Петров вика, неговиот пример ни беше патоказ за истрајност и за само жртва во револуционерното дело. Tri tovari oris, pasi trgnal dončo,
zapustavi tola. Dončo mačna dušo, lele, Dončo štipjan četo, napad go sretnale, turski karakoli, mu najdoa Turci, bombi i patroni. Dončo mačna dušo, lele, Dončo štipjan četo. Голем дел од песните, текстовите и мелодиските линии биле превземени од постари културни традиции. Така да ако народот, ако во епиката, односно во војводите гледала некогаш огромна помош или огромна потреба за помош, можеме да забележиме неколку фази или развојни фази како воопшто народот ја менува епиката, ги менува јунаците. Ако ја земеме најстарата културна традиција на Александар Македонски, па во средниот век, односно со појавата на Крали Марко, целата епика и целиот систем за Александар Македонски се губи и на негово место се превзема големиот лик Крали Марко. Во 19-тиот и во 20-тиот век имаме едни нови ликови, како што биле Јане Сандански, Гоце Делчев, значи ликови кои ја замениле некогашната епика, односно добиле една поинаква конотација, а можам слободно да кажам дека за песната на дедо Илјо Малешевски слободно може да се каже дека е типично епска, односно песна која најчесто ја изведувале слепите гуслари од пределот на Малешевијата. Neka dojde busak da mu dadem. Koji si nema Martin, tuka neka dojde. Neka dojde Martin da mu dadem. Koji si nema Savja, tuka neka dojde.
zdravja da mu dadem. Кај револуционерните песни имаме веќе напуштање на таа идеализација што ја имаме во јуначките песни за Марко Крале, Болен Дојчин и другите јунаци. Имаме напуштање на хиперболизацијата и повеќе се народниот певач повеќе ги истакнува оние реалните состојби, се оди повеќе на прикажување на историските настани отколку идеализација. Се напушта, епските форми, а се форсираат лирските форми, се оди на прикажување на чувствата кон загинатиот, да речеме, војвода или загинатиот комита, за сметка на некоја идеализација што беше карактеристика на претходните песни. Во револуционерните песни, за разлика од ајдутските, среќаваме не само опевање на борбата за ослободување, туку се пее за Македонија, како за татковина, дури и за границите на Македонија. Песната се создавала по пат на дифузионизам. Таа ќе се појавила на еден простор, ќе се појавила во едно време и по пат на концентрични кругови се ширела во еден одреден простор. Во минатото, во почетокот на 20 век, односно крајот на 19 век, таа била се уште жива во своите етнички групи и етнички предели. Не се ширила доколку излезела од етничката група или етничкиот предел, добивала само го менувала дијалектот или го менувала дел од мелодиската линија. Но главно секогаш песните останувале и репертоарот на песните останувале во карактерот на една етничка група или еден етнички предел или пошироко може да се каже во една етнографска целина. По секој поголем настан се создавале песни. Така имаме некои песни се создадени неколку дена по настанот. Се знае, да речеме, дека песната за Јордан Пиперката во Прибилци е настаната 3 дена по настанот. Имаме сведоштво дека по борбата во Могила, кога загинале Парашкев Цветков и дедо Андреја од Црско, стои во тоа сведоштво дека следниот ден веќе во гимназијата во Битола учениците ја пееле тажната мелодија за загинувањето на својот професор. Парашкев Цветков бил професор во Битолската гимназија. Сета таа храброст како символ на пожртвуваност на борбата, на херојството, на храброста. Уште само по еден месец Никола Киров Мајски, исто од Крушевчанец и Линденец, ја испеал првата песна за Веле Марков во духот на народната револуционерна песна.
Од тука започнуваат постојано такви песни и меѓу најопеаните се разбира како, така речеме, илинденски војвода кој храбро загинал за слободата на Македонија. Учителите имале задача да ги опеваат настаните и тоа се правело релативно брзо по настанот. И за загинувањето на Веле Марков во Ракитница, песната на Никола Киров Мајски неколку месеци по настанот била многу популарна во Крушевскиот крај. Овие песни се наречени даскалски, значи не само затоа што ги создавале учителите, туку и затоа што во нив се чувствува книжевното влијание. Тие песни се запишани релативно брзо по нивното создавање и него имаат претрпено процесот на фолклоризација, со одредени додавки, изменувања и така натаму, запишани се онака како што се создадени и веднаш остава впечаток дека на авторот му било поважно да ги соопшти настаните така како што биле, отколку да идеализира или да создава некоја поетска хроника за тие настани. Кога станува збор за револуционерните, односно за илинденските песни, треба да се нагласи дека тие се создавани во период подолг од 1 век, што зборува за односот на македонскиот народ кон илинденското востание, еден клучен настан од нашата национална историја. Најчести теми кои се опејувале во песните биле потребата за објава на востание, но многу често се и темите потребата за повик на населението, односно повик на војводите за помош на населението. Едни од таквите песни, значи имаме повик на каде што населението има потреба да дојдат војводите и да им помогнат, е песната за Ѓорѓи Сугаре, каде што народниот пеач го моли Ѓорѓи Сугаре да дојде во Мариово и да ги откине од злото, да им помогне на селаните. Заплакало е Мариово, заплакало, за тој ми Ѓорѓи, Ѓорѓи Сугаре. Каде си, Ѓорѓи, сега да дојдиш, леле да дојдиш, од душманите да не куртулиш. Каде си, Ѓорѓи, сега да дојдиш, леле да дојдиш, од душманите да не куртулиш. Тога извикна Ѓорѓи Сугаре, провикна од емир хисарските Балкани. Еве сум народ, народ поробен, леле измачен. Сега за скоро јас ке дојдам. Сега за скоро јас ке дојдам, леле ке дојдам. Со 30 млади момчиња. Македонската народна песна ја опева и пропаста на востанието, силната одмазда на османлиската војска, запалените села, многуте жртви, особено страдањата на мирното население. Пее за многу настани што се случиле цела деценија по востанието, кога загинале редица најистакнати револуционери. Исто така и едни од најелегичните, најжалните песни се и песните кои објавуваат смртта за некој од војводите. Например, Црна се чума зададе, една од најпознатите песни каде што народниот певец ја објавува смртта на Гоце Делчев, односно тука има еден систем на мотив каде што се опејува црната чума, како е дојдена во Македонија, кој ќе не одбрани од црната чума, значи мора да дојде Гоце Делчев или еден таков војвода каде што ќе помогне на општото население. Црна се
pija. Tam dolu Makedonija, kojke se junak odbere. Šumata da ja propadi. Od žalna Makedonija. Иако оваа песна го опева поразот, не може да се рече дека тоа е песна на песимизмот и на очајот. Напротив, тоа е песна со оптимистичка визија. Во една песна се пее, Александар Турунџе од Бесилката порачува: Ако ме мене бесат, нека се живи браќа ми, поарни ќе се од мене. Crno mu bilo pišano na Aleksandar Turunđe, 16 godišem vojvoda, na 17 go patija. 16 godišem vojvoda, na 17 go patija. Goturi levo za nadani, vodijete sni dolapi, čivte belezi na race i droben sinđir na guša. Čivte belezi na race i droben sinđir na guša. Македонската народна песна ги опева и предавствата кои што во историјата на македонскиот народ не биле ретки и кои што направиле огромни штети и на македонското ослободително дело, но народната песна ја опева и казната со која народот нив ги казнувал. Познато е да речеме дека во битката кај Могила, во селото Могила, кога комитите биле сардисувани, тие знаеле дека се сардисувани, но не побегнале, туку пееле револуционерни песни во кои што се слават подвизите на оние што загинуваат за татковината. Исто е и во случајот битката на Ножот, кога 30 на 40 востаници биле сардисани од турскиот аскер, тие гледале дека аскерот ги сардисува, имале за тоа известување, но рекле ние не сме дојдени за да бегаме, туку сме дојдени за да умреме за татковината. И кога самите ги поставиле бомбите и кога се разнесле на врвот, првото признание го добиле токму од непријателот, кој што им оддал признание со пукање на плотуни, бидејќи направиле еден саможртвен подвиг и затоа овој чин е наречен Јапонска војна или Джапон Моаребеси, турците го викале, така еден херојски подвиг. Така ја победиле смртта и многумина други јунаци на кои татковината им била поважна од сопствениот живот. Така станале бесмртни откако ја прегрнале смртта, откако животот ја го подариле на татковината, откако смртта ја искористиле за да не си нанесат срам на своето јунаштво.
Познато е дека секоја чета се имала покрај војвода и бајрактар, се носел бајракот и навистина било голем срам да биде одземен бајракот на една чета и затоа се водела голема борба да се поврати бајракот ако бил одземен и не случајно во песните се пее јунак панна, бајракот не панна, значи бајракот е еден символ на револуционерното движење, на еден континуитет во револуционерната мисла и во револуционерните движења на нашиот народ. Исто така во јужномакедонскиот простор еден од најпознатите војводи бил Дзоле војвода, кој во многу песни во Мегленската околија бил опеан, но со тоа, на жалост, дел од тие песни се веќе заборавени само заради податокот затоа што веќе 20-тите и 30-тите години во егејскиот дел на Македонија се забранува македонскиот говор, се забранува и македонската песна и така да голем дел од песните кои биле наменети за песните за војводите кои биле од јужномакедонскиот простор, односно од Костурско, Леринско, Воденско, се веќе на изумирање или не се заборавени. Народната песна ги опева највеќе локалните војводи, оние луѓе што никнаа од народната низина, што се движеа постојано низ неа, што стоеа на чело на вооружениот отпор како најочигледен пример за саможртва и себеоддаденост на народните интереси. Со еден циклус од неколку стотици песни во прв ред стои Гоце Делчев. Тоа е и јасно зошто е тоа така, затоа што Гоце бил најпопуларната личност во македонското револуционерно движење од овој период, со јасна мисла што има и програмско значење дека ослободувањето на Македонија лежи во внатрешно остание. Гоце бил човек и со народот што вика со звезда, или ние сега викаме човек со харизма, затоа што таму каде што ќе се појавил, веднаш го привлекувал вниманието на народот и неговите беседи, неговите говори за ослободителното движење биле навистина слушани со задоволство, со внимание и по неговите говори имало регрутирање на многу војводи кои што се приклучувале на револуционерното движење. Имаме еден запис за селото Гугово во Егејска Македонија, кога
пишува кога се појавил Гоце и на собраниот народ во црквата чекале, во него гледале нов крстител. И кога изговорил само браќа, веќе сите биле во магијата на неговата филозофија, на неговата револуционерна идеја, и веднаш после тој говор многу луѓе се заколнале дека ќе бидат верни на револуционерното дело. Затоа народот бара јунак што ќе го направи историскиот подвиг, што ќе го откопа буздоганот и ќе ја измие сабјата на кралот Марко и ќе ги наплати многувековните долгови. А Гоце е единствениот таков јунак што може да го направи тој историски подвиг. Со повеќе песни исто така остава впечаток Јане Сандонски, кој што за време на својот живот се прославил како голем борец и учесник во Илинденското востание и неговото суверено владење во Пиринскиот крај, каде што е наречен Пирински цар. На него се извршени обиди за 2 атентати, што ги преживеал, на третиот пат е убиен во април 1915 година. Меѓутоа останал запаметен по неговата бестрашност и по неговата борба и со неговите јасни цели за македонското револуционерно движење во борбата против врховизмот и некои други влијанија во движењето.
Има доста песни за Јане Сандански и за Гоце Делчев, кои што по мотиви се совпаѓаат. Да речеме везење знаме, имаме песни Девојките везат знаме за Гоце Делчев, но исто така песни каде што везат знаме и за Јане Сандански. Потоа имаме други некои мотиви кои што излегување, да речеме, во шума или овчарчето што ја бара својата, или војводата што ја бара својата чета, па овчарчето му кажува дека е таму четата, дека го чека својот водач. Поле широко, кој ќе по тебе да се шета, като го нема. Песната за Перетошев има жална конотација, заради тоа што тој е начекан во Дреновската клисура, измачуване на зверски начин е опеана таа песна, односно самиот чин, но од тука пак можеме да зборуваме и за големата професионалност на изведувачот, односно на луѓето кои ги изведувале песните, затоа што тука веќе се создали едни сложени мелодиски линии, односно преубави мелодиски линии, каде што можеме да се пофалиме со талентираноста на македонскиот народ, да може да стави толку преубави текстови, толку преубави мелодиски линии и да ги опее, но сето тоа да биде прифатено кај општо народната маса, односно кај народот да може тоа да ги прифати и веќе со децении и со векови да ги применува, односно да ги пее тие песни.
Исто така, од повеќе опеаните личности е Јордан Пиперката. Тој бил бестрашен војвода од Демирхисарскиот и Кичевскиот крај. Човек за кого се исто така испеани многу песни. Во народните песни се пее дури дека Јордан носел честно дрво, така се вика, тоа честно дрво е дел од крстот на кој бил распнат Исус Христос, па се вели Јордан носи честно дрво, него пушка не го дупи, него сабија не го сече и така натаму. Тоа е затоа што во некои борбени подвизи, дури кога се нашол лице в лице со Аскерот и кога пукале во него, останал неповреден и од тука дошло тоа верување што народот го опел во песни. Во дејствувањето во Битолскиот регион, во неговите преписки со мудурот и со идејата за тоа дека слободата всушност е на некој начин најголемиот капитал на животното постоење, тоа се пренесува во таа фолк меморија на демирхисарските села во кој го поминав моето детство и во тој лик на тој херој што и денеска го поврзувам со песните на различни музичари од сите демирхисарски села кои се надпеваа еден со друг за да означат дека никогаш не умре името на Јордан Пиперката. Во споменот на народот исто така со многу песни, тој се истакнал со својот подвиг и само жртва во одбрана на Крушевската република. Значи, Крушевската република е опеана во песните и оние први борбени подвизи и успеси на комитите во заземањето на Крушево, но и жестоките борби, загинувањето на голем број јунаци, но и онај продолжен терор од страна на османлискиот поробувач. Крушевската република има посебно едно место во македонската историја и во македонската револуционерна песна. Има повеќе причини кои Дамета Груев го ставаат во првите редови на македонската ослободителна борба. И по пропаста на востанието тој останува меѓу народот, работејќи на одржување на моралот и подигнување на духот на населението. Затоа народот опеа некои поважни настани од неговиот живот, борбени акции, командување во борбата и посебно загинувањето во село Русиново Беровско. Од другите војводи доста опеан е апостол Петков, наречен Еничевардарско сонце, поради неговите борби и со грчките андарти, но и со турскиот Аскер. И остава впечаток песната каде што апостол Петков вели: јас не се плашам ни од андартите, ни од Аскерот, туку се плашам од другарите мои со кои што јадам, пијам и спијам. И навистина во македонската историја има доста предавства и тие исто така имаат посебно место во народното творештво. Опеани се предавниците, да речеме, на Ѓорѓи Сугаре, Петре Лигушо. Кочо Рацин во статијата за народната песна истакнува дека песната на Македонија е нејзина молитва, огледало на незината душа и незината воздишка. Македонскиот народ во многуте векови на робство многу нешто не смел да каже јавно. Го таел длабоко во душата, го премолчувал и преживувал и најпосле го искажал низ песната. Затоа, додека историјата ги опишува и толкува настаните, народната песна е сведоштво за духовната историја на македонскиот народ, за неговите расположенија, страдања, сведоштво за неговите желби, очекувања, за неговиот душевен однос кон историските настани.